Проектот изградба на најголемиот ветропарк во државата е пред реализација. Одобренијата за градба ќе се издадат до крајот на годината, а со работа ќе се започне во јануари или најдоцна во првите три месеци од идната година, потврди денес премиерот Христијан Мицкоски. Веќе на утрешната седница на владата ќе се најдат урбанистичките планови за изведба на, би рекол, најголемиот досега ветропарк, кој што е приватна иницијатива, а кој што веќе ќе биде пред реализација, тоа е ветропаркот кој што се наоѓа во потегот на општините Штип, Карбинци и Радовиш, чиј што инвеститор е компанијата Алказар, инвестиција вредна околу половина милијарда долари, и очекувам дека само формалноста, издавањето на одобренијата за градење до крајот на оваа година ќе биде завршена и оваа инвестиција ќе започне со градба во првиот месец или, еве, да бидам помалку оптимиста, да бидам поголем реалиста, во првиот квартал од следната година. Тоа исто така ќе додаде вредност во нашето производно портфолио кога станува збор за производство на електрична енергија од обновливи извори.